Со протести пред странските амбасади, светиниколските пензионери ќе го продолжат притисокот врз владата да го реализира барањето за линеарно покачување на пензијата за 3500 денари. Ова се слушна на денешната блокада со контејнери на најфреквентната улица во Свети Николе. Од 20 натака ќе одиме пред амбасадата на Европската Унија кај амбасадорот Гир и повторно после тоа ќе отидеме пред амбасадата америчка кај госпоѓата Агилер и ќе почнеме преку амбасадите да го искажуваме нашето незадоволство. Затоа што во ниедна држава во Европа пензионерите не излегуваат на улица за да си ги бараат своите права за покачување на пензија. Владин маневар е најавата на министерката Тренчовска за утврдување на минималната пензија, сходно барањата на пензионерите, оценија револтираните пензионери. Тоа е само еден маневар, ќе речам, на владата и на министерката, бидејќи ние, значи, кога кажуваме линеарно покачување 3500 денари, зборуваме дека и на најмалата 12.000 што е пензија, и на онаа која што е земјоделска пензија, социјална пензија и така натака, да им се даде 3500 денара, а после тоа да се усогласува процентот на животните трошоци со минималната плата. Не отстапуваме ние од тоа, ние не ги негираме тие работи. За нив, можната висина на минималната пензија да биде 20.000 денари. Најавија и постапка за оценување на уставноста на постојниот закон за пензиско осигурување. Минималната пензија да изнесува 20.000 денари. Задолжува Сојузот на здруженијата на пензионери на Македонија да поведе постапка за оценка на уставноста и законитоста на Законот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија во делот на усогласување на пензиите. На денешната блокада, со гласни негодувања, се слушнаа личните приказни како не може да се скрпи од први до први со 12.000 пензија. Не можам да испарнам на крај. Кај се лековите, кај се струјата, водата? А ако не примам, ако не платам нешто од ова, одма ме даат под адвокат. А ја чувам деца, сирачиња, без мајка и без татко. И се, 12.000 што вика она. За дрва, дали има вода, струја, гробарина. Ја за што работи? За шајки ли работи? Нека ми платат мене труд. Продолжуваат протестите и блокадите на светиниколските пензионери, овој пат по улиците на градот.